Судирот помеѓу Русковска и Муареми тлеел многу долго, а во последниот месец ескалирал во јавноста, а вчерашните заминувања, една принудна, една самоволна, е само да се создаде перцепција пред јавноста дека владее законот. Дел од правниците дури и прогнозираат дека ова е крај на кариерата на Вилма Русковска како обвинител во организиран. Не стивнуваат реакциите во јавноста, откако вчера Љубомир Јовески донесе одлука Русковска да паузира како шефица на организиран, а еден час подоцна Арафат Муареми замина од директорското столче во управата. Дали е случајно што господинот Арафат си дава оставка во овој момент? Па секако дека не. Се гледа е јасна координацијата за да се создаде перцепција пред јавноста дека ќе се остави простор да постапката тече непречено, иако јас ве уверувам дека веднаш штом ќе заврши дисциплинската постапка на Русковска и другите две колешки, дека господинот Арафат или ќе се врати на истата позиција од каде што беше введе, или ќе оди на уште поатрактивно. Додека поранешниот обвинител Војо Димовски коментира дека крајот на шефицата на организиран е предвидлив, а зад завесите судирот е многу поголем помеѓу обвинителката и директорот. Она што можам да ви прогнозирам е дека е известно дека Русковска ќе биде разрешена, познавајќи го манирот на поведение внатре во рамки на обвинителството. Мислам дека другите две колешки ќе поминат со некоја парична казна, како колатерална штета на тој судир. И инаку, од она што ми е достапно како информација, по однос на причините зошто се води постапка, односно ќе се води постапка дисциплинска против Русковска, на мислење сум дека ако се тоа причините за да ја водат дисциплинска постапка, мислам дека, да не претерам, меѓутоа повеќе од половината обвинителство треба да биде разрешено по тој основ. Димовски тврди дека неретко личните пресметки се претвараат во судир помеѓу институциите. Интересно е дека во истиот ден кога Русковска беше суспендирана, нејзиното обвинителство отвори предистрага за висок функционер на ДУИ за злоупотреби при сервисирање на ер трактори. Судирот ескалираше кога издржателите на Русковска минатиот месец ги тресеа канцелариите во управата на Муареми, според кој тоа било незаконски. Тој поднесе претставки до Јовевски, судскиот и Советот на јавни обвинители. Јовевски ги испрати своите обвинители во организиран и констатираа низа неправилности во процесот. Во исто време, додека Русковска е суспендирана, од владата уверуваат дека брзо ќе го пополнат директорското место во управата.